Кратки најави за денешниот дневник. Охридските пожарникари храбро и посветено го штитат градот, охриѓани и нивниот имот. Одбележан јубилејот 150 години од раѓањето на Методи Патче. Осма меѓународна конференција на проценувачи во Охрид. Дваесет и три медаљи и пехар за македонските теквондисти од Зворник. Пет камиони со помош влегоа во Газа по повеќе месечната блокада на Израел. Со дневникот започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес по свежото утро во текот на денот имавме претежно сончево и ветровито време со појава на локална облачност. Максималната дневна температура изнесуваше 21 степен Целзиусов. Скандинавија и Балтикот се под силно влијание на длабок циклон што условува обилни врнежи, ветер и пониски температури. Судирот меѓу влажниот воздух од Медитеранот и студениот воздух од север во Централна Европа ќе формира фронтална зона која што носи интензивна нестабилност со поројни врнежи од дожд и грмежи. Врнежи од дожд се очекуваат и во Франција, Велика Британија и Италија. Балканот се наоѓа во зона на циклонска активност што ќе условува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици, локално со поројни врнежи и услови за појава на невреме. Во крајните јужни и источни предели ќе превладува умерено облачно време. Максималните дневни температури ќе се движат од 21 до 25 степени. Во Македонија во среда ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици, локално со услови за поројни врнежи и појава на невреме. Предпладне врнежите ќе ги зафатат северозападните, западните и југозападните предели, а во попладневните часови ќе се прошират и во останатите делови од Македонија. Ќе дува засилен југоисточен и југозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 30 км на час. Утринските температури ќе бидат во пораст и ќе се движат во интервал од 7 до 15 степени, додека пак максималните дневни температури ќе достигнат од 16 до 26 степени. Во Охрид во среда ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, локално со услови за поројни врнежи од дожд и појава на невреме. Минималната температура од 10 степени, додека пак дневната ќе достигне до 20 степени. Во Охрид во четврток и петок ќе превладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Утринската температура од 9 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 22, односно до 24 степени. Во сабота предпладне претежно сончево, а попладне нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Утринската температура од 10 степени, додека пак дневната ќе достигне до 20 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест. Доживеете врвен квалитет на живење во современиот Порта Скопје Бајадора. Стамбено-деловен комплекс, символ на луксус, удобност и сигурност. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро лебот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи.
А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамара Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Со дефиле низ градот со противпожарни возила и презентација на противпожарна опрема, територијалната противпожарна единица Охрид денес го одбележа 20 мај, денот на пожарникарите. Командирот на единицата Борко Јанкуловски се заблагодари на своите колеги за нивната пожртвувана работа. Посочи дека во континуитет се вложуваат напори за опремување на единицата. Со дефиле на противпожарните возила со вклучени сирени и светлосна сигнализација и со презентација на противпожарна опрема, територијалната противпожарна единица Охрид го одбележа 20 мај, денот на пожарникарите. Охридската единица е една од најекспедитивните во нашата држава. Овие храбри луѓе деноноќно не штитат нас, граѓаните, нашите домови и материјални добра, истакна во своето обраќање командирот Борко Јанкуловски. Територијалната противпожарна единица Охрид брои вкупно 39 пожарникари, вклучително со командниот кадар. Евидентен е недостигот од пожарникари, вели командирот, но потенцира дека солидно одговараат на предизвиците благодарение на високата одговорност на охридските пожарникари. Просечната старост некаде од прилика 40 години. Имаме доста пожарникари кои за брзо време треба веќе да исполнат услов за пензија. Години назад се бориме некои законски измени во Законот за пожарникарство што побрзо да се имплементираат. Се со цел да се вработат нови млади пожарникари. Како еден најголем пропуск во Законот за пожарникарство и ние како територијална противпожарна единица, јас како командир на ТПП Охрид, предлагаме да има старосна граница за прием на нови пожарникари, односно да биде максимум 26 години. Тоа да биде првото скалило, подоцна и другите обуки, увежбувања и слично. Командирот Јанкуловски упати благодарност за досегашната поддршка и соработка до локалната самоуправа и до градоначалникот Кирил Пецаков. Моментално можам слободно да речам, после 30 години, значите во постапка јавна набавка за комплетни интервентни одела за сите пожарникари во нашата единица, специјализирани за урбана средина. Нешто што последниве 30 години не е набавено, значи се носела донирана опрема и од некои пријатели кои што ни помагале, значи првпат општина Охрид набавува комплетни интервентни одела за урбана средина. Во име на градоначалникот и свое лично име, денот на пожарникарите го честита секретарот на општина Охрид Александар Китески. Тој им заблагодари за нивната посветеност во заштитата на охриѓани и градот. Посочи дека локалната власт изминативе 4 години ја поддржува единицата со подобрување на условите за работа во објектот каде што е сместена и во опремување на пожарникарите со набавка на заштитни одела за интервенции на шумски пожари, а во тек и набавката на интервентните одела за урбани средини. Се надевам дека во идниот период, со оглед на тоа што веќе имаме финансиски стабилна општина, знаете дека јавноста е запознаена дека веќе
работиме со подобра финансиска кондиција, со одблокирана општина и се надевам дека во идниот период ќе може да вложиме и повеќе средства за задоволување на она што е потреба на територијалната противпожарна единица за нејзино подобро функционирање во иднина. Командирот на противпожарната единица посебна благодарност изрази до членовите на доброволното противпожарно друштво Ентузијаст, за кое рече дека представува значаен сегмент од противпожарната заштита кој треба се повеќе да се унапредува во иднина. Имаме голема помош од волонтерското здружение Ентузијаст од Охрид, кои имаат 25 волонтери обучени за гасење на пожари, првично на отворен простор. Им благодариме на нашата безпрекорна соработка и нивната помош. Односно во изминатиот период на ангажман на делот пожарникарите од територијалната противпожарна единица и делот волонтерите од Ентузијаст, повеќе месечната соработка со Тиролската област во Австрија веќе вроди со плод, односно тие зедо едно возило кое нема да биде едно единствено. Склучена е повеќе годишна соработка со која ќе се подобруваат капацитетите на ТПП Охрид и на волонтерското здружение. На денешното одбележување на денот на пожарникарите најрадосни беа најмладите, дечињата од охридските градинки кои се возеа во противпожарните возила во дефилето. Инаку, противпожарното дејствување на Балканот е започнато во Битола на 20 мај далечната 1836 година, кога е формирана првата организирана противпожарна единица. Одбележан јубилејот 150 години од раѓањето на еден од најстакнатите охридски револуционери, Методи Патче. Со свечена академија и пригодна културна програма, денеска во Охрид беше одбележан јубилејот 150 години од раѓањето на охридскиот револуционер Методи Патче. На настанот кој се одржа во спомен куќата на Христо Узунов, пред присутните се обрати председателот на Советот на општина Охрид Перчо Божиновски. 150 години не се само обична бројка, тие се век и пол сведоштво за раѓањето на искра што не згаснува. Методи Патче не е само историско име, тој беше гласот на неправдата и еден од оние што докажаа дека љубовта кон татковината се покажува со дела, а не со зборови. Тој беше меѓу оние охриѓани кои не ја чекаа слободата како подарок, туку ја извојуваа со вера, со визија и со волја, истакна меѓу другото Божиновски во своето обраќање. Свеченоста беше збогатена со културно-уметничка програма. Од страна на учениците од Основното училиште Ванчо Николевски беше изведена драматизација на адаптирани историски факти, Гласот на револуцијата од магистар Михаил Патчев, а свој настапи имаа женскиот хор Акордис и музички таленти од Музичкото училиште Методи Патче. Во рамки на свечената програма на општина Охрид по повод 150 години од раѓањето на Методи Патче беше положено и свежо цвеќе пред неговиот споменик во градскиот парк. Цвеќе положија делегации од општина Охрид, од Основното музичко училиште Методи Патче, од Сојузот на борци од Охрид и Дебарца, представници на фамилијата Патчеви, политички партии и здруженија на граѓани. 8 меѓународна конференција на проценувачи во Охрид. Експертите од оваа област ќе дебатираат како инфлацијата, геополитичките немири и вештачката интелигенција влијаат врз проценувањето. Инфлацијата, војните, немирите и вештачката интелигенција се клучните предизвици со кои се соочуваат проценувачите во земјава. Несигурноста на глобално ниво е уште еден голем предизвик кој влијае во светски рамки, а тоа воедно влијае и на нереалниот раст на цените на недвижностите. За да се добие што пореална вредност, мора да се следат стандардите, и меѓународните и европските, но и да се преземаат искуствата од поразвиените земји, порачаа експертите на денешната конференција во Охрид. Во сите европски земји се високи цените. Ако ги погледнете цените на суровите материјали, особено после пандемијата и војната во Украина, ќе се забележи дека пораснале многу. Сето тоа влијае на високите цени на недвижностите. Развојот на вештачката интелигенција, геополитичките нестабилности, сето тоа предизвикува да имаме проблем при
правењето на новите точни проценки, со тоа што најголем недостаток е потребата од пристап до точни податоци. Примената на вештачката интелигенција може да помогне во процесот на процена, но потребно е внимателно користење. Се водам од една премиса дека вештачката интелигенција нема капацитет да го замени човекот, но секако луѓето кои што ќе користат алатки на вештачка интелигенција подобро ќе се справуваат со предизвиците кои што ги носи. Секако тоа не е без некои недоследности, предизвици, проблеми во употребата или некои етички стандарди. Од тука како министерство сме многу внимателни да промовираме употреба на вештачка интелигенција во секој случај, но во текот на летото ќе работиме и на еден етички стандард, еден етички минимум кој што употребата ќе мора да го гарантира. Експертите од земјава и светот на 8-та меѓународна конференција на проценувачи што деновиве се одржува во Охрид ќе дебатираат за инфлацијата и геополитичките немири, како и влијанието на вештачката интелигенција. Македонската традиционална теквондо федерација од меѓународниот надпревар Гран При Зворник 2025 се врати со 23 медали и пехар за најдобра кадетка Мија Танеска. Македонската традиционална таеквондо федерација викендов учествуваше на меѓународен ИТФ надпревар Гранд При Зворник 2025 во Босна и Херцеговина, кој е еден од најпрестижните надпревари во регионов за пролетната надпреварувачка сезона. На овој надпревар силите ги одмерија 405 надпреварувачи од клубови од 10 земји: Македонија, Србија, Бугарија, Грција, Молдавија, Италија, Словенија, Хрватска, Унгарија и Босна и Херцеговина. Македонската федерација на овој надпревар настапи со 18 надпреварувачи од клубовите Хвар, Анкитаф, Лесковец, Охрид и Сонкал Мислешево, Струга. Нашите надпреварувачи освоија вкупно 23 медали, од кои 4 златни, 10 сребрени, 9 бронзени медали, како и пехар за најдобра кадетка Мија Танеска, информира Маријанчо Лазаревски, председател на Македонската традиционална таеквондо федерација. Ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.